Во неделата православните христијани го празнуваат верскиот празник Прочка. Празник кој меѓу населението има подолга традиција и се празнува со повеќе обичаи. И Македонската православна црква го празнува овој верски празник. На Прочка помладите одат кај постарите на гости за простување на гревовите и помирување. Од понеделник започнуваат велигденските пости. Свештениците велат постот е и телесен и духовен. Велигденскиот пост опфаќа седум недели, односно седум седмици. Трае 48 дена, од Прочка до Велигден. Еве, започнуваме со великите велигденски пости, кои што се востановени во чест на најголемиот христијански празник Воскресение Христово или Велигден. И токму во чест на овој празник се востановени овие пости, кои што според типикот и правилото пропишано од Светата православна црква се постат на следниот начин. Значи, од понеделник до петок е строг пост, односно не се употребува масло, сабота и недела е благословена употреба на масло и на вино, додека ублажување со риба има на празниците Цветници и на Благовештение. Многумина од православните верници кои што сакат да ги постат, нели, постите, најправилно и она што треба да го прават е да се консултираат со своите духовници околу начинот на постите и, нели, да не пристапуваат на причест без одобрение, односно благослов на духовникот. Се нарекува Четириесетница затоа што по 40 дена од постот продолжува последната седмица пред Велигден дополнителен строг пост заради деновите на предавството, страдањата, растнувањето на крстот и погребението на Исус Христос. Таа се нарекува страдална или страсна седмица. Севкупно, Велигденскиот пост ги опфаќа Четириесетницата и Страсната седмица. Велигденскиот пост нема свој постојан датум, туку зависи од определениот датум на Велигден. Тоа е негова претходница и подготовка.